Две семејства од Кочани веќе неколку години се влезени во проектот за згрижување деца кои се без родители или соодветна родителска грижа. Ваквата форма што ја спроведува Министерството за труд и социјала преку центрите за социјална работа сѐ уште е активна, а за да биде што подобро прифатена, неопходна е подобра информираност на граѓаните. Најважно е да се објасни што претставува згрижувачко семејство, кои се правата и обврските што ги имаат луѓето што ќе прифатат да згрижат туѓо дете и каква е помошта што ја дава државата. За сите овие прашања беше организирана презентација во форма на трибина, на која стручните лица од центарот зборуваа за можностите што им се нудат на граѓаните кои сакаат во својот дом да чуваат деца без родители и родителска грижа. На оваа трибина беше ставен акцент на потенцијалните згрижувачки семејства во нашата општина, кои што веќе се на евиденција и чекаат да згрижат деца во нивното семејство, како и активните згрижувачки семејства, кои што со нивните мотиви, потреби, желби и искуства ги пренесоа пред присутните на трибина и дадоа еден поголем мотив за пред сѐ анимирање на оваа форма, како и желба на поголем број семејства да се јават и да ја пружат нивната љубов, потреба за згрижување на овие деца. На презентацијата беше речено дека во Кочани постои интерес кај семејства кои се подготвени да згрижат дете, но сѐ уште не може да се каже оти тоа е во таква димензија што ќе одговори на вистинските потреби и состојби. Работиме, тоа сега, мислам, ни е цел и со проектот, работиме на таа форма, секако дека е потребно повеќе време, поголем број, повеќе време на анимирање на згрижувачките семејства, за критериумите, материјалната состојба, меѓутоа треба да имаме во предвид дека во општина Кочани, како што расне или се намалува трендот на корисниците на социјална помош, така очекуваме веќе да се зголеми бројот на згрижувачки семејства, бидејќи ние имаме сознание и сме задоволни од нивните јавувања во центарот, интерес што го имаат и го покажуваат за оваа форма. Семејствата кои згрижиле деца на трибината ги пренесоа своите позитивни искуства, при што беше речено дека децата што ги примиле станале примерни членови во нивните семејства, завршиле училиште, па дури се стекнале и со високи научни титули во странство. Присутните на трибината имаа можност и да постават прашања за условите и обврските што ги имаат доколку ја прифатат формата на згрижувачко семејство.